Научници создале револуционерен материјал, метал кој не тоне, туку плови. Овој пробив може да ја преформатира бродоградбата, роботиката и справувањето со еколошки предизвици. Методот се базира на микроскопска обработка на површината на металот. Слично на лотусов лист, создава водоотпорен ефект и заробува тенок слој воздух, кој ја намалува неговата ефективна густина под густината на водата. Практичната примена е ветувачка: бродови направени од ваков метал би биле полесни, побезбедни и со пониска потрошувачка на гориво. Во областа на роботиката, може да се користи за лесни и мобилни водни роботи, погодни за спасувачки операции и следење на еколошките промени. Сепак, има предизвици: стабилност во солена вода, сериско производство и долгорочна трајност уште треба да се решат. Но оваа технологија е пресвртница, она што некогаш беше научна фантастика, сега може да плови низ океаните. Qualcomm неодамна претстави автономни паметни очила Ray Neon X3 Pro со чип Snapdragon Air 1, кои можат да даваат информации за состојките на јадења и да одговараат на прашања во реално време, без потреба од интернет или поврзан мобилен телефон. Во контекст на AWE USA конференцијата за AR технологија, Qualcomm демонстрираше дека очилата може да идентификуваат намирници и да прикажуваат релевантни податоци директно пред корисникот додека пазарува. Клучниот технолошки момент е локалната вградена AI: сите пресметки и генеративни модели се изведуваат директно на уредот, што го елиминира зависењето од облак, мобилни мрежи или споени уреди. Иако сепак интерфејсот ја остава желбата за понатамошно редуцирање на големината и изработката за елегантен изглед, новиот Air 1 чип е за 26% помал и помоќен од претходните верзии, ветувајќи потенки и поудобни модели во иднина.